Денеска во кафе барот Класик во Кочани граѓанската организација Младите можат организираа завршна презентација на активностите од проектот Младински локални иницијативи кој се реализираше изминатата година во Кочани. Се работи за едногодишен проект поддржан од Европската Унија преку проектот Средиште на младински банки на Западна Европа и Турција. Се работи за проект кој што цели да го зајакне демократскиот дух на младите, односно да им овозможи да развијат лидерски вештини, да ги охрабри и да ги поттикне да преземат акција во нивната заедница во која што припаѓаат и со поддршка, пред се менторска поддршка и логистичка поддршка од наша страна, да организираат активности и да застапуваат за промени во младинскиот живот на младите овде во Кочани. Правевме четири активности, од кои што прво направивме на прашалниците што беа разгледани, детектиравме повеќе проблеми во Кочани, но го одбравме врсничко насилство, дискриминација помеѓу младите на иста возраст и решивме да поработиме на таа тема. И затоа направивме четири активности. Првата беше пикник за без дискриминација и насилство, а втората беше плати кафе со уметност, каде што секој млад човек можеше да се изрази на тема без дискриминација. Потоа беше ораторски вечери, и на крај имавме фудбалски натпревар за да истакнеме без дискриминацијата и ова како завршен настан, за да го заокружиме целиот проект и сите активности кои што ги направивме во него. На завршната презентација се дискутираше на тема како општина Кочани може да биде пријател на младите, односно дали остварувањето и одржувањето на соработки помеѓу младите и локалната самоуправа е предизвик или можност за општествен напредок. Младите можат работеа на истражување на потребите на младите на локално ниво, според пристапот идентификувај, инспирирај, дејствувај. Целта на оваа граѓанска организација е да се поттикнат младите да бидат активни граѓани. Организацијата постои 10 години, брои 60 активни членови и над 1000 млади кои работат на создавање решителни, способни и независни граѓани кои ќе бидат подготвени да направат позитивни промени и ќе учествуваат активно во развојот на заедницата преку младински и социјален активизам.